Стапката на невработеност е една од најчесто коментираните статистички индикатори произведени од Државниот завод за статистика. На ниво на југоисточниот регион за 2016 година таа изнесува 16,7%. Според Дејан Станков, заменик директор на Државниот завод за статистика на Република Македонија, ситуацијата со невработеноста во овој регион е поповолна, што е показател дека креираните политики за невработеноста и поддршка на земјоделството даваат резултат. Што се однесува до други интересни податоци произведени од ова статистичко истражување, а тоа е стапката на активност на населението, каде што во југоисточниот регион е забележана највисока стапка на активност од 68,4%, односно токав е процентот на активно население во овој регион и споредбено со другите региони овде имаме највисока стапка на активно население. Како што истакна Станков, највисоката стапка на активно население на југоистокот се должи на фактот што дел од категориите на граѓани кои се пасивни на пазарот на труд имаат одредена работна активност, а тоа се пензионерите и младите лица кои имаат работна активност во секторот земјоделие. Просечната плата пак во овој регион изнесува 16.946 денари, а највисока просечна плата е забележана во секторот информации и комуникации. Што се однесува до просечната плата, овде имаме една друга ситуација, да просечната плата во југоисточниот регион и во овој струмички регион изнесува 16.946 денари и за разлика од другите региони овде имаме пониска просечна плата, што е показател дека струмичките компании, за разлика од другите региони, даваат пониска просечна плата. Стапката на невработеност на ниво на Македонија за 2016 година изнесувала 23,4%, додека пак просечната плата на ниво на Македонија за 2016 изнесувала 21.906 денари, при што и на ниво на Македонија највисока плата е забележана во секторот информации и комуникации.